Штипските социјалдемократи обвинуваат дека локалната власт во Штип не работи професионално и незаконски. На денешната пресконференција повторно на тема беа улиците и шахтите на регионалниот пат во Ново Село. Локалните власти на чело со Илчо Захариев уште еднаш покажаа и докажаа дека не само што не работат законски и професионално, туку и не прават разлика што претставува градежна офанзива, а што законска обврска за задолжително одржување на речните корита со цел спречување на штети од елементарни непогоди. Би сакале да ги потсетиме дека ветување за санација на атмосферските шахти во рок не подолг од еден месец беше дадено од нивна страна, уште при пуштањето во употреба на реконструираната делница која што е дел од регионалниот пат П601. Тоа беше единствената обврска која локалните власти требаше да ја реализираат на овој патен правец, кој е инаку под надлежност на Агенцијата за државни патишта. А од локалната самоуправа пак кажаа дека не одговараат на веќе одговорени прашања.